Бараме општината да работи транспарентно и советниците да работат одговорно. Општина Аеродром има обврска и мора да има слух за барањата на своите жители, кои јасно и гласно кажаа не за изградба на нови згради во Острово и Аеродром. Со изградбата на новите згради се изгуби душата на населбата и се оневозможи нормален живот. Аеродром полека но сигурно се претвора во Токио. Сите знаеме дека општина Аеродром во изминатата зима достигна рекордни нивоа на загаденост на воздухот и се плашиме дека доколку се изградат нови згради и дополнително се урбанизира населбата, општина Аеродром ќе биде претворена во масовна гробница. Сакаме да ја предупредиме општината, градоначалникот и советниците да не им падне на памет да се обидат да ги изиграат аеродромци. Што во случај доколку вашите барања не добијат на слух? Ние бараме да присуствуваме на седниците на Советот на општина Аеродром, кои што се јавни, тоа е со закон загарантирано. Доколку се обидат да ни го ускратат правото да присуствуваме на седниците, ќе ги искористиме сите демократски средства, меѓу кои и протест. Како го оценувате, еве, повлекувањето на ДУП-от од страна на општината? Се изборивте ли, нели, со ваш притисок да Така. Да се повлече? Од една страна сме горди што со притисокот од граѓаните од Аеродром успеавме да издејствуваме некаква акција од општина Аеродром, меѓутоа поучени од искуствата на останатите општини во Скопје и останатите постапки на другите градоначалници, се плашиме и се сомневаме дека тоа е всушност еден маневер на општина Аеродром, дека всушност се обидува да не изиграат, дека повторно ќе го вратат ДУП-от, надграден и проширен, доработен. Но ние нема да го дозволиме тоа, бидејќи ќе ги следиме во чекор и ќе пратиме што работат.